Ние како општина сме вклучени во ова одбележување на Европската недела на мобилност оваа недела преку организирање бројни настани, што сами, што заедно со градот Скопје, со ЗЕЛС или со ГИС. Па така, во рамки на одбележувањето на оваа Европска недела на мобилност, мене ми е драго што вчера го поставивме првото соларно дрво во општината Карпош. Практично се работи за нешто што е лоцирано на кеот на реката Вардар, каде што наскоро ќе почнеме и со изработка и градење на адреналинскиот парк. И дополнително општината доби и шест електрични тротинети за службите на општината. Инспекциски служби, урбани заедници, оние кои што почесто се движат низ општината, им полесно да можат да стигнат до местото каде што треба да стигнат, нормално и поеколошки и поекономично. Ние како општина почнавме пракса пред 2 години, односно на почеток на мандатот, на субвенционирање на велосипеди. Планот е наредната година да го проследиме примерот на градот Скопје за субвенција на електрични тротинети, бидејќи ми е драго што навистина почнуваат навиките да се менуваат. Ако секоја општина, ако секоја институција, градот, владата, невладиниот сектор, бизнис секторот, секој го даде својот придонес во делот на подобрување на урбаната мобилност, но и промовирање на електромобилноста како начин на транспорт, а би станало и начин на живот, би кажал, мислам дека ќе имаме сериозен напредок.